По повод 7 мај, Денот на македонската полиција, секторот за внатрешни работи од Битола традиционално го одбележи овој ден со низа активности. Најнапред, значи, започнуваме со положување на свежо цвеќе пред споменикот во кругот на СВР Битола. Потоа се упатуваме со положување на свежо цвеќе пред споменикот Ангел кај градскиот часовник, каде што во моментот се наоѓаме. После тоа имаме, значи, посета на дечиња од детските градинки и од основните училишта, каде ќе се запознаат, значи, колегите, полицискиот службеник ќе му долови согласно со нивната возраст сето она што ги интересира. Од опрема, техника која што ја користиме, значи самата улога на полицискиот службеник. Претставници од Министерството за внатрешни работи денеска исто го посетија и Домот за доенчиња и мали деца во Битола, каде им беше дадена и донација. Во текот на денешниот ден присуствувавме во Домот за деца доенчиња без родители, каде што имавме особена чест и задоволство да донираме одредена донација во рамките на можностите на Министерството за внатрешни работи. Се работи за донација на млеко, кое што млеко се надевам дека во голема мера ќе помогне за континуитетот на потребите на домот и истото во иднина ќе може да го користат како храна која што ќе ги задоволи нивните потреби. Самата природа на институцијата всушност упатува на тоа дека сите активности насочени, нели, кон донирање, нам ни се добредојдени. Значи, самата институција веќе години наназад добар дел од своите потреби ги задоволува преку донации. Се разбира, донации кои што се наменски определени за потребите на децата и јас ја поттикнувам секоја активност во оваа насока, без оглед на тоа дали соработката доаѓа од страната на физички лица, правни лица, институции и така натаму. Донациите на Министерството за внатрешни работи за Домот за доенчиња и мали деца се традиционални, а со тоа значи ќе продолжи соработката меѓу овие две државни институции.